Јас сум Кристина, а ова е Да Солателје подкаст. Здраво, драги мои, и добре дојавте во една нова подкаст епизода. Ме немаше долго време во оваа форма. Сега погледнав од 10 декември немав снимано епизода на подкаст на микрофон, но ме имаше на работилница во Скопје на 15 февруари, ме имаше во неколку видеа, во неколку YouTube видеа, така да ако ме пратите исклучиво овде на подкаст, што исто така ќе го споделам на YouTube, можете да погледнете таму на мојот Instagram канал или на мојот YouTube канал повеќе содржина, повеќе едукативна, освестувачка, мотивирачка содржина. Но денеска сакам да зборувам за една интересна тема која исклучиво ми се преплетува во моменталните сесии што ги имам со моите клиенти еден на еден, каде што зборуваме и освестуваме колку ја имаме таа еден емотивен глад, една емотивна потреба да бидеме видени, да бидеме сакани, да бидеме поддржани, да бидеме слушнати, видени и така натаму. Па, ова епизода ќе ја започнам со една ситуација што се случи на детски роденден, односно на роденденот на мојата керкичка, каде што дојде една незина другарка, која дома не јадат шеќер, рафиниран шеќер, значи во никаква форма не го јадат, и тоа го знаеме веќе долг период. Едноставно така функционира, а кога ќе дојде вака на прослави, таа не ги јаде работите што имаат многу шеќер, јаде овошје и така натаму. Па се случи една ситуација да девојчето си играше со другите деца и се случи некој конфликт и таа дотрча до мене. Јас бев внатре во домот, а таа дечињата си играа во дворот. Дотрча до мене и ми рече: сакам едно парче торта. Јас ја погледнав мајката, таа ми рече: дади, нека го изеда. Тортата имаше шеќер, беше со и бомбончиња и шеќери внатре. Па и дадов, и после 10 минутки повторно дојде и повторно ми побара уште едно парче торта и го направив истото, повторно и дадов. Што ми кажува оваа ситуација? Оваа ситуација ми покажа дека тоа што го немаме дома, тоа што не сме го имале дома, ќе бидеме надвор гладни за тоа. И ова е една голема метафора која се провлекува во мојата работа. Тоа можете да го заприметите исто кога имате физичка глад. Например, јас кога немам добро испланирано простор измеѓу од сесија до сесија, кога ќе имам баш глад, ќе можам да изедам двопек со хумус. И тоа ќе ми толку вкусно, толку ќе ми биде преубаво, како не знам што да сум изела. Затоа што го идеализирам. И тука сакам да го потенцирам овај поим, дека со емотивниот глад се превлекува идеализацијата. Значи, јас кога имам простор за да го планирам времето за храна и кога не сум прегладнета, тогаш можам да одберам. Океј, ова ќе го јадам, ова е здраво, значи тогаш се уклучува рацио, тогаш можам рационално да размислам што е добро за мене, што ќе јадам, зашто ќе одвојам време и така натаму. А доколку немам, значи ќе посегнам по било што. Ако остане парче пица ќе го изедам. Значи, тогаш емотивно настапувам на храната. И тога се случува таа идеализација. Сето ова се случува и во еден синдром што го имаат многу девојки, и кај момчињата истото, но најчесто кај девојчињата, да ги идеализираат партнерите со цел да не ја почувствуваат таа непријатна емоција што би им се случила доколку ја видат вистината, доколку се соочат со вистината дека тој човек не е ни толку идеален, не е ни толку грижлив, не е ни толку добар како тие што го прават. Тој емоционален глад е исто така поврзан и со прејадување. Оваа тематика можете да работите со терапевт за телесна терапија, но исто така и јас го работам ова со хипнозата, каде што доаѓаме до коренот на проблемот, каде се случил тој глад, зошто, што недостасувало и како ние да го надополниме тој глад без да се прејадуваме или да посегнеме по некоја друга зависност. Доколку се наоѓаме во некоја стресна ситуација, ние реагираме од нашето дете во нас. Затоа се случува
да посегнеме по храна кога сме нервозни, затоа што во детството посебно се случила еден деструктивен однос со храната, каде што храната било користена како оружје за казнување или за награда, каде што на детето кога ќе плачело ќе му кажат ево ќе ти дадам колаче, не плаче, ќе те однесам на сладолед, или доколку не го направиш ова нема да изедеш, да го изедеш јадењето и така натаму. Значи се користела во еден деструктивен правец и така во моменти кога сме под стрес како возрасна личност и го имаме тој момент да станеме себе свој родител, што и го работиме и на нашите терапии, да стануваме себе свој родител и да го користиме во една позитивна цел, но во овие ситуации го користиме да се задоволиме со тоа што како што не задоволувале родителите, например со благо, со шеќер и така натаму. И така родителот во мене го дава тоа благо. Тука станува збор кога зборуваме за идеализацијата за еден wishful thinking се нарекува, односно кога би го преведила во буквално желба да би било така, една идеализација, една верзија дека некоја личност со која сме, тоа може да биде партнер, но може да биде и другар. Јас го имав тој случај да ја идеализирав една моја пријателка во периодот кога имав потреба да бидам слушната и видена и потврдена. Толку многу ја идеализирав што не ги гледав нејзините мани, нејзиното деструктивно однесување. Премногу станав зависна од неа и толку многу ја идеализира во мојот свет само затоа што имав потреба од неа. Но ова често се случува со партнерите и не сакаме да го видиме тој дел на партнерот што не ни се допаѓа, затоа што тогаш ќе се случат тие непријатни емоции, таа болка, ќе се јават тој срам, таа вина, таа осаменост, можеби напуштеност, бес. И кој идеализира? Идеализира детето. Децата идеализира, децата ги прават родителите херои, мама е принцеза, тато е јунак и така натаму. Значи, тие ги идеализираат луѓето околу нив затоа што не им е развиена свесност, односно не им е развиена емоционалната интелигенција и не може да ги перцепираат работите како што ние ги перцепираме како возрасни, но многу возрасни луѓе ја користат оваа идеализација и се поставуваат во улога на дете со цел да се заштитат од тие непријатни емоции. И затоа тука настапува терапијата. Затоа терапијата е исклучително важна да се применува како една емотивна, ментална хигиена, да си помогнеме, да го видиме тој момент каде се навистина се случила таа дисконекција, каде навистина се случил тој глад. И јас често моите клиенти ги поставувам во ситуација на непријатни емоции, затоа што така ќе можат да го кажат тоа што го мислат, да се соочат, да го изразат. И кога еднаш тоа ќе го направат во сесија, потоа нема да им биде тешко да го направат и надвор. И како возрасни луѓе кои премногу идеализираме, можеме да заминеме во еден деконструктивен однос. Ево, например, ако се поставиш во ситуација да го идеализираш некоја личност и да мислиш дека е толку многу далеку, out of your league, што викаат американците, значи да биде над твојата лига, дека е толку добар, толку ти си помалку од таа личност, тоа е црвено знаменце да сватите дека ја идеализирате личноста и дека не сакате да ги видите негативните страни, само за да не се почувствувате повредени. Но доколку тоа го направите побрзо, вашиот однос со таа личност ќе добие една нова димензија. И сега, како во многу видеа и во многу подкаст епизоди, јас давам како некоја вежба да си помогнете сами. Ова е малку пипава тема и не можеш да конкретно да дадеш некоја вежба, но сепак можам да ви дадам една смерница како да се преиспитате дали ја идеализираме оваа личност или таа навистина е таква. Например, доколку станува збор за партнерот или пријателката, прашајте се која е ова личност доколку ја гледам без емоции, значи доколку ја гледам психолошки, не емотивно. Наместо да речете таа е романтична, посветена, грижлива, како би го дефинирале тоа психолошки? Например, таа е стабилна личност, доследна, паметна и така натаму. Или, например, доколку ја вработувате таа личност,
и ќе платите за нешто што ќе ви извршува, некои активности, како би ја карактеризирале? Дали е доследна, дали е упорна, дали е свесна, дали... Значи, како, без да се вклучите вие со емоции. Тоа ќе ви биде добар индикатор, показател, да видите дали јас ја идеализирам оваа личност, дали нешто го сокривам кај мене, затоа што имав еден случај со една моја клиентка каде што го идеализираше нејзиниот татко. Дојде момент додека направивме една подлабока терапија и таа викаше на почеток јас сакам да имам партнер како мојот татко, јас сакам да имам човек како мојот татко, додека не свати во еден момент дека таа го идеализирала нејзиниот татко и дека не би сакала всушност да има таков човек, него да дефинира сама каков човек сака да има покрај себе. Така да мислам дека ова е исклучително важна тема, да ја размислите, да ги прочешлате вашите односи и да сватите кого го идеализирате и зашто сте емотивно гладни. Јас сум моментално посветена периодов на длабоко разбирање на нашата траума, од било кои размери, дали мала или голема. Наоѓам најразлични начини да им помогнам на моите клиенти да се соочат со неа и да не биде таа показател за понатаму како ќе биде дефиниран нивниот живот, да едноставно ги земат животите во своји раце, па доколку ти имаш емоционална глад или се чувствуваш дека си засегната или засегнат од некоја траума од минатото или можеби од сегашноста, те поканувам да работиме со хипноза, ни 6-неделна интензивна терапија, каде што детално ќе ги поминиме сите фази, како детето во тебе, родителите, ќе го преиспитаме цело минато, ќе создадеме нови концепти, нови цели, нови можности и идеи за твојот живот понатаму. Се надевам ви беше корисна оваа епизода. Се слушаме или гледаме во некое друго видео. До следната епизода. Ти испреќам љубов.